Pogledni se primjer od islama. Kažu vas šejh Muhfrih ibn Hasan al-Džabiri. Ime, prezime ti kažu vam. Na njegov satelitski kanal Ezad se vika. Jedan kanal Sad, Zad, obskrba. Vika, imaše jedna familija trgna od Ebha do Rijad. Ebha Rijad, vlegov na internet da vidim koliko je daleko. Ebha Rijad se dva gradovi u Sudijska Arabija. Далечина меѓу нив е 947 километри. Од Ебха до Рија 947 километри. Вика 340 километри пред да дојдат во Рија, една фамилија им се расипува кола. Маш, жена, деца. Маш, жена, деца им се расипува кола. Поминува човек со кола и гледа фамилија расипана кола на автопат. Застанува со кола, се паркира, ги поздравува, ги поселамува, ги прашува како сте, што е работа, дали можам некој да ви помогнам, дај да видам што можам да направам. Гледа да може да поправи колата, вика, не можам. Вика, знаете што? Еве е мојава кола. Видите што е маш. Видите што е доброчинител. Еве е мојава кола. Зема ја фамилијата, оди во Ријат. Кој ќе стигнеш во Ријат, пушти, значи, пушти она кола што носилка што е, значи, за да подигне колата ваша, да направи. А како рече, ми не те познаваме тебе? Не рече, земај, вие сте жена, деца, маш, јас сум сам, можам преку ноќ да поминам овде, ка ќе одам кај некоја бензиска, ќе преспијам, додека дојде она кола што ги крева коли, што ги носи. И на вистина тоа се случи во Аллахи. Тие дојдоа во Ријад со негова кола, утре ден та пуштија кола, да ја крене нивната кола, да се среди, и кога се заврши цела работа, човекот кој беше со фамилија, со жена, со деца, вели, човекот ти ми направи големо добро, сакам да ти платам. А рече, ти не можеш да ми платиш мене. Мене може само Аллах да ми плати. Јас ова не го направив да ми платиш ти. Јас го направив ово од иман, од вера, од човечност. Ше слободен си, оди си. Рече, број телефонски. Еве ти број телефонски. И разменија телефонски бројеви. Вика, после година дена седнавме да правиме муавет. Кажува тој човекот што му помогнал. Вика, правиме муавет. Кој направил добро дело? Да речеш ти, јас сум направил добро дело. Кажи што си направил. Да речеш, ја можам сега да умрам и пред Аллах да излезам и да речем, Аллах, јас сум направил нешто за тебе. Е, ајде, што си направил, да видиме. Да видиме што си направил нешто за Аллах. И вика ми тек на мене, абе човекот, што ми ја даде кола негова, година дене го неам слушнато. И завртам на телефон. Се кажува овој човекот кој имаше жена, деца. Вртам на телефон, крева жена глас. Селаму алейкум, алейкум селам. Вика, каде е братот? Рече, братот е во затвор. Рече, да не го бараше ти. Рече, јас го барам за добро. Рече, од големи борджови е во затвор. Рече, во кој затвор? Рече, во филен затвор. И рече, земал 100.000 ријали. 100.000 лири е околу 25.000 евра. 100.000 ријали ги зема и оди во затвор и му ги носи на управникот на затвор, вели, повели париве за филен човек да го слободите. После три дена и се ова на жената. Како е домашинот? Домашинот уште во затвор. Ај, субхана, па платив. Не рече, уште во затвор. Човекот повторно. Оди кај управникот, нека ти дадов пари, ми даде. Ама рече, ти пари се ништо за неговиот долг. Рече, како е ништо? Па рече, тој должи 3 милиони. 3 милиони ријали. Па тие 100.000... Рече, тие 100.000 види што е доброчинител. Вика, тие 100.000 ријали не му вршат работа. Па му рече на управникот, тој затвореник, му рече, кој има помал борч, ослободи ги, еве ги тие 100.000 евра. 100.000 ријали. Со тие 100.000 беа ослободени 7 затвореници. И во затвор прави добро дело. Со тие пари не можат него да го ослободат, ама барам други може да ослободат. Вика, валлахи, тој човек, овој кој остана со фамилија, кој му помогнал тој затвореник,
Три месеци да собира по трговци, по бизнисмени, по фирми, по луѓе, да собира 3 милиони ријали. И после три месеци собрал, отишел во затвор, ги платил на сметка на тој што му направил добро, кој ме оставил кола, да тој оди до Ријад и го ослободил затвор. Ахсину, инна Аллаху хубул муксинин. А вие правете добро.